Добро ден почитувани. На регионалната телевизија од 2 минути или време за наша тема. Денеска во наша тема ќе зборуваме за осигурувањето во Република Македонија или состојбите во осигурителниот сектор во 2016 година, со посебен осврт на влијанието на елементарните непогоди и политичката криза и функционирањето, но и резултатите кои што ги постигне и остварија осигурителните компании. Ќе зборуваме и за тоа што и дали ќе понудат нешто ново осигурителните компании. А на оваа тема, секако дека за сите осигурителни компании заедно и воопшто за осигурувањето во Република Македонија, ќе разговарам со председателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на осигурувањето во Република Македонија, Климе Поповски. Добар ден, добро ни доведовте. Добар ден, благодарам за вашата покана и поздрав до гледачите на телевизија О2. И благодарам на вистина што се одзвавте на поканата. Убава тема. Ние подолг период се договараме за да продискутираме нова тема. Еве празниците ги искористивме вашето доаѓање тука во родниот крај, можам да кажам, за да продискутираме на нова тема и тоа како што е значајна за сите граѓани во Република Македонија, но и за еден сектор може да се каже осигурителните компании. Може ли да започнеме со тоа колку осигурителни компании имаме во Република Македонија и како тие на некој начин ја завршија 2016 година? Сите резултати не ли се сливаат токму кај вас? Во осигурителниот сектор постојат голем број на чинители. Не се само друштвата за осигурување, него постојат и осигурителни брокерски друштва. Тие се веќе на број околу 35. Понатаму имаме друштва за застапување, тие се 14 веќе на број. Притоа имаме лиценцирани преку 460 брокери, имаме преку 1000 лиценцирани застапници или популарно наречени агенти. Понатаму имаме три банки кои што се веќе работат и имаат добиено согласност како лиценциран канал за продажба на осигурување и на крај доаѓаме до најзначајните чинители, а тоа се друштвата за осигурување кои што се вкупно 15 на број. При тоа поделени се 11 друштва за осигурување се во сегментот на неживотно осигурување, додека 4 друштва за осигурување се во сегментот на осигурување на живот. Кога зборуваме за друштвата за осигурување, многу е важно да се потенцира дека поголемиот дел од овие друштва за осигурување се во собственост на странски осигурителни групации и поголемиот дел доаѓаат со седишта од земји членки на Европска унија. Тоа укажува дека осигурителниот сектор има потенцијал за развој и тој се развива и слободно можеме да кажеме дека осигурителната индустрија е една од најперспективните индустрии воопшто во економијата во нашата земја и секоја година бележи одредена стапка на пораст. 2016 година сигурно дека ќе биде со позитивна стапка на пораст, иако податоците се уште се во фаза на обработка, меѓутоа нашите очекувања се дека вкупниот пораст ќе биде измеѓу 4 до 5%, зборуваме вкупно и неживот и осигурување на живот. Пришто за неживотното осигурување ќе биде нешто до 4%, додека во сегментот на осигурување на живот ќе се забележи високи 20%. Иначе, овие високи 20% веќе секоја година, односно 6-7 години поред, имаме ваква висока стапка на пораст. Исто така, во однос на профитабилноста очекуваме друштвата за осигурување да остварат солидни профити. Така да, генерално кажано, дека 2016 година е успешна година за осигурителните компании, но треба се потенцира дека сепак имаме одредено успорување на динамиката на пораст. Бидејќи во 2015 година имавме многу посилно, појака стапка на пораст и сигурно дека моменталната политичка ситуација, политичката криза, има директен ефект врз скупната економија, како резултат на тоа има и влијание индиректно и на осигурителната индустрија, иако кажувам дека позитивни се стапките на пораст.
нели се расте свеста и во Република Македонија за она што го нуди и што ни дава и што може да добиеме од осигурувањето. Кажавте дека имаме неживотно и животно осигурување, до скоро време неживотното осигурување на имот претежно граѓаните практикуваа да го направат и во поголем број се надевам дека е податоците и оние анализи кои што ги имате ќе го покаже повторно дека осигурувањето на имот има највисоката стапка. Да вам претпоставувам вие сепак ги имате официјалните податоци и бројки, но еве напоменавте дека и животното осигурување расте. Да, па во однос на структурата за тоа кои осигурителни продукти се продаваат, во сегментот на неживотно осигурување, најзначајен осигурителен продукт кој што се продава и учествува со 50% од вкупната продажба, секако представува задолжителното осигурување од автоотговорност, односно на моторните возила. Значи, согласно со законските прописи, секое моторно возило кое што е во сообраќај мора да има задолжително осигурување од автоотговорност. Најчесто тука граѓаните се не секогаш добро информирани, едуцирани, што значи автоотговорност. Тоа е осигурување ако вие предизвикате штета на трето лице. Тоа не е осигурување на вашето собствено моторно возило. За да имате покритие и за вашето собствено моторно возило, тоа што треба да купите каско осигурување. Тоа е класично имотно осигурување на вашиот автомобил. Надвор од ова задолжително осигурување за автоотговорност, секако дека втората најважна линија на осигурување, неживотно осигурување, представува имотното осигурување. Имотното осигурување учествува со преку 20%. Имотното осигурување го купуваат и физички лица, го купуваат и правни лица. Но она што посебно нас не радува, фактот дека ако ги гледаме бројките и малу подлабок анализа ако направиме, ќе видиме дека кај граѓаните се повеќе се развива свеста за потребата од купување на осигурување за заштита на својот имот. Јас често пати во сите мои излагања, во сите мои интервју, кажувам дека осигурувањето представува најефикасен, најекономичен инструмент како вие да се справите со потенцијалните финансиски загуби со кои што можете вие да се соочите, значи да го заштитите вашиот семеен бучет од непосакани ризични настани кои што се случуваат. А се повеќе ризичните настани се случуваат. И тие ризични настани се предизвикани пред се од глобалните климатски промени, понатаму од појава на нови ризици, ева сега за ќе ви напоменам еден ново појавен ризик, тоа се така наречените сајбер ризици. Ние сите дома имаме компјутери, таблети, мобилни телефони, сите сме приклучени на интернет. Меѓутоа се уште не сме свесни колку потенцијалните сајбер ризици може да имаат непосакана финансиска загуба доколку вие се соочите со еден таков кибернетски напад. Може да имате провала на вашата тековна сметка, значи директно вашата банкарска сметка може да бидат нападнати и украдени вашите пари. И сега веќе постои осигурување против таквите ризици. Што значи дека во Македонија се уште го нема, меѓутоа сега веќе Друштвата за осигурување очекуваме дека оваа година ќе ги понудат и првите такви продукти од сајбер ризици, бидејќи овие европски осигурителни групации кои што веќе се присутни во Македонија, во нивните матични земји веќе ги промовираат тие продукти. Така да ризиците имаме ново појавени, меѓутоа и тие традиционални класични ризици кои што постојат пред се предизвикани од временските неповолни прилики. Поради глобалните климатски промени, тие се почесто, фреквенцијата на нивното случување се поголема, меѓутоа и интензитетот и јачината на нивното влијание се поголема. Ево само за ки земе во предвид од денешните временски непогоди. Мразот кој што сега го имавме, значи зборуваме за јануари месец и тие неприродни ниски температури предизвика огромни штети кај домови, кај куќи, кај фирми, во стамбени згради поради мразот имаше пукање на цевки од кои излива вода, се поплавува по купнината, што значи дека потенцијалните финансиски загуби може да бидат огромни.
Доколку граѓаните имаат осигурување, целокупната штета ќе биде покриена од страна на друштвата за осигурување. Понатаму, поплавите кои што се случија во август месец, посебно во Скопскиот регион, видовме какви огромни последици има врз животот на населението. Значи, имаше финансиски загуби поради директно уништување на имотот, значи на вашата куќа, на наследство што имате како покупнина, меѓутоа рачунате дека ви способите вашата куќа за повторно живење, вие во тој период треба да се снајдите каде да живеете. Што значи дека треба да имате за тоа дополнителни финансиски ресурси. Доколку имате осигурување, сите овие финансиски загуби ќе бидат покриени. Полесно ќе се преборат. Еса, на жалост, ние повеќе учиме врз база на настанати ризични настани, на база на неповолни ситуации, меѓутоа гледаме дека како резултат на интензивните маркетинг кампањи од страна на друштвата за осигурување, понатаму како резултат на тоа што се повеќе во медиумите, во јавноста се зборува за осигурување, се повеќе присутни се ТВ прилози во дневните вестници на порталите и така натаму, значи расте свеста за осигурување. Исто би сакал тука да потенцирам дека многу позитивна улога во развој на осигурување има и факултетот во Охрид, бидејќи има посебна студиска програма за осигурување, каде што се едуцираат студенти, кои што студенти понатаму тие придобивки кои што ги стекнале како знаење од факултетов, го шират по меѓународот тоа знаење, односно кажуваат колку е важно осигурувањето и колку може да помогне да се намалат овие потенцијални финансиски загуби. Понатаму исто се повеќе фирмите, значи правните лица, се и тие стануваат се поедуцирани и посвесни за потребата од осигурување и сега тука друштвата за осигурување ја имаат она клучна улога благодарение на нивните иновативни креативни продукти да ги согледуваат потребите на фирмите и да воведат се повеќе и повеќе иновативни продукти. Ево да кажеме, ние до пред 5 години воопшто немавме ни земјоделско осигурување. Ние знаеме колку е важна земјоделската индустрија за нашата вкупна економија, а знаеме дека се случуваат ризични настани како резултат на неповолните временски прилики. Меѓутоа, воопшто друштвата за осигурување нема не го нудеа продуктот за земјоделско осигурување. Но сега, што се случи? Бидејќи земјоделското осигурување е многу специфичен продукт и често пати осигурителните компании се соочуваат со големи ризици кога го нудат тој продукт, потребно е во такви ситуации да се јави некоја форма на јавно-приватно партнерство, каде што и владата ќе има проактивна улога. Владата пред едно 5-6 години донесе одлука да субвенционира дел од премиите. И тоа до 60% од премијата. Што значи дека земјоделецот ќе плати само 40% од цената, а додека 60% ќе биде платена од страна на владата. На тој начин земјоделските осигурителни продукти стануваат подостапни до земјоделците и самите осигурителни компании веќе имаат интерес да ги понудат овие продукти до самите фармери. Понатаму агенцијата за супервизија на осигурување имаше тука многу активна улога, бидејќи ние имавме медиумски кампањи и имавме директни кампањи каде што се среќававме со фармерите, ги посетувавме сите поголеми земјоделски региони во државата, каде што ги информиравме за предностите во земјоделското осигурување со цел да му кажеме дека подобар начин за тоа како може да го заштитат својот имот, своите приноси од евентуалните временски непогоди нема од земјоделското осигурување. Ке се постави прашањето дека нели владата интервенираше која беа поплавите и даде директна помош на земјоделците. Да, тоа е точно. Меѓутоа има голема една суштинска разлика. Владата, додека изврши проценка на штетите, додека изврши исплата на штетите, може да помине и подолг временски период.
и не во целост се исплаќаат штетите, односно одговарат на реалната штета која што имаат земјоделците. Додека, ако има купено земјоделско осигурување, во тој случај друштвата за осигурување одма излегуваат на терен и во најбрз можен рок ја исплаќаат штетата. Значи, не се губи многу во време. А за земјоделецот, еден денар денес да го добие, не е исто како еден денар после неколку месеци. Тоа е, значи, голема придобивка. Понатаму, една нов, да кажем, една потенцијална линија на бизнис, што очекуваме да се развива во иднина, представува и здравственото осигурување. Тоа е, значи, нешто ново, што исто досега не беше застапено, значи не е тоа дека немаше побарувачка, неко немаше и понуда. Но друштвата за осигурување веќе развиваат продукти за приватно здравствено осигурување. Постојат три столбови на кои што се базира приватното здравствено осигурување и се на кратко ево ќе ги елаборирам. Кажеме првиот столб се заснова на она што представува државно здравство и услугите кои што ги добивате вие во државни здравствени установи, не секогаш се покриени до 100%, зашто вие треба да партиципирате, односно да платите нешто од вашиот джеп. Е, тоа партиципација може да биде предмет на приватно здравствено осигурување. Понатаму во државни здравствени институции, ако сакате да имате подобар и по-квалитетен третман, исто можете да купите приватно или доброволно здравствено осигурување и да добијате еден многу по-квалитетен третман. Пример, можете да добијате посебна соба, опремена со телевизор, со клима и така натаму, не да делите собата со други пациенти. И третиот столб, кој што е, може би, столб кој што најповеќе ќе се развива, тоа е комплетно приватно здравствено осигурување, каде што ви се покриваат здравствените трошоци, доколку вие се одлучите вашите здравствени услуги да ги обезбедите преку приватни здравствени институции. Значи, наместо да одите во приватните здравствени клиники да платите од джеп, вие ќе си купите предходно приватно здравствено осигурување и осигурителната компанија ќе ги плати сите медицински трошоци во приватните здравствени клиники. Како се формираат сумите кај компаниите? Генерално знаеме дека се тука некаде блиски, но има ли некоја препорака од ваша страна колку треба да бидат потоа премиите кои што ќе ги добијат осигурениците или секоја компанија самостојно се ги одредува? Секоја компанија си формира своји цени и тие цени сепак се базираат и се засноваат на одредени ризични критериуми и на база на историски искуства со штетни настани. Освен исклучок е задолжителната автоотговорност и зелениот картон, чии цени се уште кај нас се регулирани, односно владата ги одредува цените за осигурување на моторните возила и зелената карта. Во однос на цената за автоотговорност и зелената карта, добро е да знаат граѓаните и јавноста дека споредбено со сите земји во регионот ние имаме едни од најниските цени во однос на автоотговорноста, домашната автоотговорност и зелената карта. Во поголемиот дел од земјите имаме либерализирани цени, тоа значи дека осигурителните компании сами си ги формираат цените. Додека во Република Македонија се уште не е случај, се води сметка за една социјална компонента, каде што се сака да се заштитат и социјални ранливи категории, и цената која што оплаќаат граѓаните, слободно, ево штенушка, ќе потенцирам дека представува една најниските цени кои што се плаќаат споредбено со сите земји во регионот. Често пати имаше забуна тука, која ќе се каже дека во Србија или во Бугарија за зелената карта се плаќа 10 евра, 15 евра, меѓутоа тоа не е точна информација, бидејќи 10 евра, 15 евра се плаќа само за печатење на зелената карта, тоа е само за листот кој што го добивате. А цената на ризикот, покритието на ризикот е вклучена во цената на автоотговорност која што вие ја купувате. И ако го елиминираме тој фиксен трошок за печатење на зелена карта, значи ние имаме најниски цени. Додека за сите останати продукти, цените се одредуваат на база на тоа што осигурителните компании
статистички ги следат штетните настани кои што се случуваат во минатото, вршат предвидувања за можните евентуално штетни настани кои што ќе се случат и на база на тоа посебна има посебно обучени професионалци или така наречени актуари кои што ги пресметуваат цените на осигурувањето. Така, со оглед на тоа дека сме во Охридско-Струшкиот регион, морам да прашам дали и колкава е свеста на граѓаните кои што имаат пловни објекти, дали се осигуруваат и дали, верувам дека тоа се нуди во компаниите? Да, се нуди. Како бројка, немам точни статистички податоци, меѓутоа, ја знам според закон за пловидба, дека секој пловен објект кој што е во езерото, мора да има осигурување од одговорност према трето лице. Како и кај автомобилите кои што имате автоодговорност, така и пловните објекти мора задолжително да има осигурување за евентуална штета што може да предизвикаат на трето лице, со тоа што доброволно може да купат и осигурување за заштита на своето собствено, за својот собствено пловен објект, доколку му се случи штетен настан на неговиот, непредизвикан од штета од трето лице, непредизвикан од директен судар со друг пловен пожар, објект. Може да има замозапозлува и може да има и кражба. Ветер, кражба. И така натаму, во тој случај тоа е тоа каско осигурување за вашиот пловен објект. И според моите информации, дека најголем дел од пловните објекти сите имаат осигурување. Така. Значи се почитува. Европа Ре. Дали може да објасниме? Значи, што значи, дали Македонија веќе е дел од Европа Ре? Значи, Европа Ре представува еден регионален проект под покровителство на Светска банка и таму се вклучени три земји од регионов. Тоа е Србија, Албанија и Македонија. Европа Ре е реосигурителна компанија со седиште во Швајцарија, формирана од владите на овие три држави. Значи, тие се јавуваат како акционери. Целта на ова реосигурителна компанија е да помогнат на нашите осигурителни компании да креираат продукти кои што во себе вклучуваат ризици од катастрофална природа, пред се од ризик земјотрес и ризик поплава. Имено, анализите покажува дека Албанија, Македонија и Србија се екстремно високо изложени на ризици од катастрофа. Притоа Србија е од ризик поплава, додека Македонија и Албанија е високо екстремно изложено на ризик земјотрес со и помалу ризик поплава за Македонија, додека за Албанија поплавата е доста високо ризичен елемент. Осигурувањето од катастрофални ризици воопшто не беше застапено, посебно ризикот земјотрес. Меѓутоа, благодарение на ова приватно-јавно партнерство, каде што активно се јавија овие три држави со владина поддршка и со формирањето на ова реосигурителна компанија, ние веќе имаме компании во Република Македонија, вкупно се 4, кои што во моментов веќе нудат продукти кои што се креирани од страна на Европа Ре. Притоа, за информација за јавноста, тоа е многу важно да се знае, дека се ангажира светски најреномираната консултантска куќа која што се занимава со мапирање, идентификација и квантификација за тоа колку сме изложени на ризик земјотрес. И постои на веб страна, CAT Monitoring се вика, каде што секој граѓанин во Република Македонија може слободно да отвори, да лоцира својот објект, значи својот дом, својот стан, својата куќа, и да види колку е изложен на ризик земјотрес. Има 5 категоризации на ризик земјотрес, високо изложен, ниско изложен, и тоа е јавно достапно и секој може да го види, како што кажав, тоа е CAT Monitoring, значи на Google. Така, секој може да го провери, може да CAT Monitoring. Да, и ќе види колку е изложено степено на ризик и поради тоа препорачливо е да се купува осигурување со ризик земјотрес и со ризик поплава.
Секој од овој проект влијаеше кај свеста, кај граѓаните, и се еве некои само статистики ќе ви кажам. Да кажеме, во 2016 година, ова се податоци сепак со трети квартал, бидејќи се уште ги обработуваме податоците со четврти квартал. Да кажеме, во сегментот на осигурување на поплава, вкупниот број на продадени полиси во 2014 година бил 22.683, додека со трет квартал 2016 година пораснале за 46% или 33.000 продадени договори. Понатаму со ризик земјотрес. Имавме ние во 2014 само 1800 продадени договори, а сега веќе имаме преку 6000 продадени договори со ризик земјотрес. Мала е бројката, меѓутоа драстично расте. Благодарение на тоа што имаме иницијатива и на страната на понудата, меѓутоа и на страната на поборувачката. На страната на понудата, благодарение на тоа што осигурителните компании веќе ги нудат овие продукти, благодарение токму и на проектот Европаре, додека на страна на поборувачката расте свеста кај граѓаните. Така. Ја имаат ли граѓаните довербата кај осигурителните компании? Расте ли довербата кај компаниите? Дали сите компании од прилика ги имаат, да речам, не може да бидат исти број на осигуреници, но сепак приближно? Со цел да кажам колку е довербата важна, јас ќе парафризирам еден разговор кој што го имав со еден експерт французин. На моето прашање до него, зошто во Франција е толку развиено осигурувањето? Зошто во Франција има повеќе договори за осигурување на живот, отколку што има број на жители, и зошто кој што има стамбени живеалишта, толку има и број на имотно осигурување. Кој е фактор број 1? Дали е тоа животниот стандард, дали е тоа финансиската едуцираност? Секогаш знаеме дека животниот стандард има висок. Да, и тоа е вака ми кажа. Број 1 фактор е довербата. Значи, довербата е многу важна. Меѓутоа, во Франција постоел регулатор на осигурителниот сектор со традиција повеќе од 100 години. Додека кај нас регулаторот беше формиран дури во 2009 година. Задача на регулаторот, значи на агенцијата за супервизија на осигурување, е да води сметка дали друштвата за осигурување има доволно капитал, има доволно резерви, има доволно финансиски средства кои што одговараат на превземените ризици, доколку се случат штетни настани, да може да ги платат штетните настани. Слободно, јас ќе уверувам јавноста дека кај нас сите 15 друштва за осигурување имаат доволно капитал, доволно резерви, доволно ликвини финансиски средства да ги исплатат сите превземени обврски по основна договори за осигурување. Во просек, 4,2 пати повеќе има ниво на капитал од колку што е минимално потребното. И втората многу значајна работа е квалитетот на реосигурителното покритие. Имено, осигурителните компании немаат доволно собствен капацитет да може да ги преземат сите ризици во една земја и поради тоа тие се реосигуруваат. Агенцијата за супервизија на осигурување води сметка за квалитетот на реосигурителното покритие. Ние сакаме да видиме како сите друштва за осигурување се реосигуруваат во реномирани светски реосигурителни компании кои што имаат висок кредитен рейтинг. И слободни за тоа можам да уверам јавноста дека квалитетот на реосигурителното покритие е на многу високо ниво. Тоа значи дека довербата треба да имат граѓаните. Меѓутоа, покрај овие работи, сепак треба да потенцирам дека имаме случаеви кога осигурениците не секога се задоволни од начинот на сервисирање на штетите од страна на друштвата за осигурување. Меѓутоа, тоа не се должи на тоа дека осигурителните компании нема доволно финансиски средства, тоа веќе е менеджмент и како тие се е поставиле работата околу сервисирањето на штетите. И во случај кога осигурениците не се задоволни, да кажем, од износот кој што ќе им се понуди,
од времето и динамиката на решавањето на штета, слободно може да се обратат до Агенцијата за супервизија на осигурување, бидејќи ние сакаме да ги заштитиме интересите на осигурениците. Ние сме на нивна страна, ние сме на страна, на послабата страна во случајов. И ние на редовна основа добиваме представки, поплаки од страна на осигурениците и по нив постапуваме. Не секогаш сите осигуреници се во право кога се зажалат, и тоа морам исто да го потенцирам, меѓутоа нашата улога е да видиме дали осигурителните компании во процесот на сервисирање штета ги почитувале законските прописи во своето работење. Исто треба да се потенцира дека во осигурителниот сектор постојат и многу осигурителни измами. И затоа, често пати осигурителните компании се предпазливи во однос на осигурениците, бидејќи се предпоставува дека на светско ниво, дека повеќе од 10% од вкупно исплатените штети отпаѓаат на осигурителни измами. И поради тој феномен, осигурителните компании често пати се повеќе од предпазливи кога се пријавуваат штета од страна на осигурениците, да не станува збор за осигурителна измама, за да биде во ситуација да плата штета што не постои. И често пати тоа е и причина, може би, за одовлекчување на процесот на сервисирање на штета. Така. Во секој случај, добро кажавте, расте довербата кај компаниите, да се надеваме дека овој тренд ќе биде поголем во текот на оваа година. Оваа емисија, почитувани, посветена на осигурувањето, ние започнавме дел од темите, но имаме уште доста за разговор. Предлагам тука да направиме една мала пауза пред да продолжиме со останатите теми. Останете на ОДВА. Да, еве повторно се враќаме во студио, значи зборуваме за состојбите во осигурителниот сектор во Република Македонија. Уште еднаш ги потенцирам за оние кои што можеби подоцна се вклучија. Гостин во регионалната телевизија О2 е председателот на Советот на експерти на Агенцијата за супервизија на Република Македонија, господин Климе Поповски. Досега зборувавме за она што го нудат осигурителните компании и како ја поминаат 2016 година, а последно за што разговаравме беше штетите, значи исплата на штети. И еве прашање кое што предмалку ми се наметна, тоа е која е најголемата штета која што е исплатена во Република Македонија, зашто е исплатена оваа штета и која премија од прилика? Токму од 2016 година е исплатена најголемата поединечна штета, кажеме од осумостувањето независноста на Република Македонија па до овој момент. Штетата изнесуваше 398 милиони денари и оваа штета беше исплатена од страна на осигурителна компанија по основ на осигурување на воздухопловот, хеликоптерот, кој што се струши пред две години, хеликоптер кој што припаѓаше на Министерството за внатрешни работи. Така да, тоа е еден стварно голем износ на штета, а од друга страна осигурителната компанија имаше доволно ликвидни пари, тоа е оно што го зборувавме, што го потенцирав, имаше квалитетно реосигурително покритие и во нојде момент не дојде во прашање дали има ликвидни средства за да се исплати таа штета. Значи, тоа е стварно релативно голем износ, поредбено дори со други земји вака во регионов, една од поголемите исплатени штети. Значи во минатава година имавме 2016. Да, тоа беше 2016 година. Меѓутоа, исто и во 2015-2014 година имавме големи штетни настани и тоа во сегментот на имотно осигурување. Имаше големи пожари кои што се случаа во поедини фабрики, каде што износот на штетите имаше, кажем, во една фабрика околу 1 милион евра, во друга фабрика имаше скоро 2,5 милиони евра. Тоа е голема финансиска загуба и тоа укажува дека осигурувањето стварно представува еден ефикасен механизам како може да ги компензира овие потенцијални финансиски загуби. Исто така, интересно е вака за јавноста да се знае еден вид на осигурување што се вика одговорност од дејност. И по тој основ исплатени се голем износи на штета, кажеме, на осигурителна компанија исплатила 1 милион евра
евра за правно лице, кое што како резултат на погрешна смеса во суровините кои што ги користеле, дошло до нарушување на процесот на производство, кој што има негативни ефекти понатаму зработењето на тоа правно лице, меѓутоа имале осигурување од професионална одговорност и 1 милион евра осигурителната компанија исплатила таа штета. Понатаму интересно се напомене ево во сегментот на осигурување на живот, дека и таму имаме веќе поголеми поединични износи на кои што се осигурува животот на граѓаните, да кажем, имаме полиса која што осигурува животи на 1 милион евра. Така да, ако се случи ризичен настан, да кажем, прерана смрт, компанијата ќе исплати 1 милион евра обштета на носителот на таа полиса. До сега некако, еве го споменавме животното осигурување, некако по-богатите беше... Бевме навикнати повеќе да плаќаат ваков тип на осигурување. Може би има за нив и некој поголемо осигурување од имотот и сето тоа што ги нудат компаниите, но расте не би свеста кај во Македонија за осигурување на живот. Ако добро ве пратев премногу, кажавте дека 4 осигурителни компании во Македонија го нудат овој пакет или ова осигурување или овој продукт. Па историјата на развојот на осигурувањето на живот е од доста релативно нова. Кажеме, ние првото друштво за осигурување на живот беше формирано во 2005 година. Значи, многу мала е историјава на осигурување на живот. Предходно, која постоеше само осигурување Македонија, старото ЗОИЛ Македонија, тие продаваа и нудеа животно осигурување уште почеток на 90-тите години. Меѓутоа, големата инфлација, нестабилноста во тоа време на денарот, воопшто го руинира осигурувањето на живот и веќе што од тогаш се изгуби довербата кај осигурениците, бидејќи знаеме дека осигурувањето на живот се склучува за многу подолг временски период. Најчесто минимален период за кој што го осигурувате вашиот живот е 10 години, а максималниот рок е негде до кај 30 години. И доколку вие уплаќате премија, а вредноста на осигурувањето живот изразен во денари и не е фиксиран, не е врзан со странска валута, најчесто тоа со евро, тоа сте вие изложени и на валутен ризик. Тоа беше случај од 90-тите години, кога не беше врзан со тогашната марка. И едноставно смешни беа износите на осигурување на живот доколку се случи ризик од прерана смрт или доколку се случи доживување, вие треба парите да ги земите назад. Тоа ќе беше смешен износ и тоа неповолно влијаеше кај граѓаните. Едноставно осигурувањето на живот го изгуби својата доверба. Меѓутоа, помина подолго време, 2005 веќе година се дојде до формирање на прва странска компанија во сегментот на осигурување на живот. Сега ги имаме вкупно 4 на број, 3 се од Австрија, една е од Хрватска. Иначе очекуваме од 2017 година и формирање на ново друштво за осигурување токму во сегментот на животното осигурување. Повторно странска, реномирана регионална осигурителна групација. Веќе нивната одлука е обелоденета. Ние очекуваме, може би, во наредниот месец до два да пристигне барање за отварање на ново друштво за осигурување. Иако е све во ред, таа компанија би била оперативна веќе од втората половина на 2017 година. Тоа значи дека развој на животното осигурување е во директна колерација прво на страната на понудата. Ние до 2011 година имавме само 2 друштва за осигурување, па потоа уште 2 се формираа и понудата станува се поактуелна. Друштвите за осигурување беа поагресивни, применуваа маркетинг стратегии, креираа иновативни продукти за животно осигурување, не само на класично животно осигурување,
кое што ние го познаваме како доживување. Сега имаме веќе од 2000, од крај на 2015 година и тие едно иновативно осигурување кое што популарно се вика Unit Link животно осигурување. Тоа представува комбинација помеѓу осигурување на ризик прерана смрт, но премијата кој што плаќате оди во одреден инвестициски фонд и осигурителната компанија како резултат и благодарение на соработката кој што има со одреден инвестициски фонд ги инвестираат вашите премии на пазарите на капитал широм светот и остваруваат солидни приноси и на тој начин имате на идеална комбинација каде што вашите инвестирани пари во животно осигурување се оплодуваат и вие добивате одредени приноси, а од друга страна имате и заштита од ризикот прерана смрт. Понатаму многу важен сегмент за развој на животното осигурување представуваат и каналите на продажба. Се повеќе банките се вклучени во продажбата на полиси за животно осигурување. Моментално постојат три банки кои што имаат добиено согласност за продажба на полиси за животно осигурување, но постои интерес уште од две големи банки, така да очекуваме во 2017 година веќе да имам 5 до 6 банки кои што ќе нудат активно полиси за животно осигурување. Некои од банките ги врзуваат продуктите за животно осигурување со нивните банкарски продукти, но некои независно од тоа. Ево да кажеме пример, банка која што нуди стамбен кредит, тие задолжително бараат станот, што е ставен под хипотека, да има осигурување. Меѓутоа, сега бараат и самиот кредитобарател да има осигурување на својот живот. Зошто? Бидејќи, која вие земате стамбен кредит на период од 20, 25 до 30 години, тоа е еден долг период, каде што може да се случи прерана смрт на кредитобарателот. Ако се случи прерана смрт на кредитобарателот, остатокот од платата на станот ќе отпадне на фамилијата, значи на наследниците. И тоа ќе представува голем товар за фамилијата. Ако има осигурување на живот, товарот за неисплатениот дел од кредитот ќе биде на товар на осигурителната компанија. Така да има многу поволности животното осигурување во комбинација со банкарските продукти. Понатаму, оно што е значено за перспективите и за развој на животното осигурување, секако е и монетарната стабилност. Многу е важно да домашната национална валута биде стабилна, што е случај во Република Македонија. И исто така многу е важно да друштвата за осигурување да имаат можност да ги инвестираат парите од оплатените премии. Друштвата за осигурување најчесто тие пари ги инвестираат во купување на државни хартии од вредност, ги урочуваат парите во деловните банки или активно учествуваат и на пазарите на капитал, односно на берзи, каде што купуваат удели во инвестициски фондови, каде што купуваат акции и така натаму. На тој начин тие одржуваат вредноста на премијата, односно на вредноста на износа на кој што сте го осигурале вашиот живот, ги оплодуваат. И ако имате вие купено она класично мешовито осигурување или она со осигурување со доживување, доколку не се случи ризик од прерана смрт, осигурителната компанија вас ви ги враќа уплатените пари и плюс одредена заработка. Тоа укажува дека тоа е еден многу ефикасен инструмент за заштеда и тоа на долг рок. Така да вие после 20 години, 25 години, ќе имате еден многу значаен износ на акумулирана заштита, кој што во тие 20 години вас ја штитела фамилијата, доколку настанала ризик од прерана смрт, да однапред договорената и дефинирана осигурена сума биде исплатена на наследниците, ако не се случи прерана смрт,
тогаш целокупната заштеда плюс оплодена од инвестицијските активности на осигурителната компанија ќе бидат вратени на фамилијата. Тоа уште еден момент што треба се потенцира, укажува дека осигурителните компании имаат многу значајна улога во вкупната економија во една земја, бидејќи тие акумулираат голем број на мали поединечни суми од страна на граѓаните, кои што ги инвестираат во економијата, бидејќи купуваат државни харти од вредност, ги орочуваат парите во банка и потоа тие директно или индиректно влегуваат во сите економски канали. И затоа во секоја литература за осигурувањето се вика дека осигурувањето има многу значајна позитивна улога врз развој на вкупната економија на една држава. Едно прашање кое што премногу ми се наметна, дали во Македонија верувам дека има граѓани на Република Македонија кои што се осигуруваат во странски компании, значи надвор од Република Македонија. Имаме ли некоја проценка колку граѓани има и зошто и дали може да ги придобиеме да се осигуруваат во нашите кои што се во Македонија кои што функционираат? Во минатото имаше, бидејќи ние немавме, тоа се однесува пред се на осигурување на живот. Значи тоа се однесува пред се на осигурување на живот. Имаше случаеви, значи до 2005 година кога воопшто не постоеше животно осигурување во Република Македонија, имаше граѓани кои што директно го осигуруваа својот живот, купуваа полиси директно од странски осигурителни компании. Тоа е спротивно со позитивните законски прописи, бидејќи не постои можност македонски граѓани да купува финансиски услуги од странски осигурителни компании кои што немаат регистрирано правно лице во Република Македонија. Меѓутоа, откако се формира пред се австриските осигурителни компании за осигурување на живот, овај процес веќе е стопиран, бидејќи тука ги купуваат полисите, додека оние граѓани кои што веќе има купено претходно од странство, најдоа начин како да ги трансферираат тие портфолија, не кажуваме, во Република Македонија. Иначе, не сме и е забрането да граѓани во Република Македонија купува полиса, било да станува збор за осигурување на живот, било неживотно осигурување, во странство. Поготово сега кога кажавме дека одиме во трендот со странските или осигурителни компании, веќе за брзо се она што е ново надвор се воведува ЕКНС, веќе го споменавме осигурувањето од сајбер криминалот, да, кој што за скоро време се надевам дека ќе го имаме и во Македонија како понуда, го споменавте веќе. Така. И некако на крајот на емисијава да завршиме со осигурувањето за патување, некако зимски период ми е со патување поврзано и ние сме како туристичко место. Дали е тоа задолжително осигурување? За патничкото осигурување, значи е осигурување кое што стварно е премногу корисно и би требало секој граѓанин кој што патува во странство обавезно да го има. Патничкото осигурување покрива голем број на ризици, пред се ризици кои што се поврзани од непосакани незгоди кои што може да ви се случат во текот на вашето патување. Дали тоа може да биде повреда, болест, па и на обична забоболка која што може стварно да предизвика и паника и да ви го расипи вашиот зимски летен одмор, вашето патување и така натаму. Така да строго се препорачува и корисно е во однос на цената што ја плаќате вие за патничкото осигурување, кое што може да биде символични 200-300 денари, зависно од деновите на покритие, е многу економски исплатлива инвестиција. При тоа, правото на користење на таа полиса, доколку дојде до непосакан ризичен настан, е многу едноставно. Ви имате телефонски број на самата полиса, каде што се јавувате, и тоа би бесплатен повикот, добивате инструкции, и тоа на македонски јазик, велоцираат каде сте,
и одма ви упатуваат и ви организираат било каков болнички третман доколку има некоја незгода. Нормално дека патничкото осигурување покрива и загуба на багаж, посебно кога имате авионски летови, ако на посакуваната дестинација не дојде багажот, тоа ќе биде покриено све од останало, додека дојде багажот, вие ќе имате трошоци. И тие трошоци ќе бидат покриени на страна на Друштвото за осигурување. Но она што треба се потенцира, имајќи предвид дека сега е зима и дека повеќе од граѓаните одат на зимски распуст, доколку сакате вие да го покриете ризикот од евентуално непосакани штетни последици од скијање, например, кај што поради пат може да дојде до скршеници и така натаму, треба задолжително да побарате од вашиот агент или од туристичката агенција која што го продава патничкото осигурување, дали е вклучен ризикот од спортски повреди. За тоа се плаќа дополнителна премија. Оно што е класично патничко осигурување во себе не вклучува ризик од спортски повреди. Така да тоа треба дополнително да биде платено, зашто и често пати сме имале таков случај, да се јави некој незадоволен осигуреник, кој ќе каже бев на скијање во Бугарија, во Србија, Словенија, ми се случи да шинав нога, скршив нога и така натаму, меѓутоа полисата не ми покрива. Доколку не се вклучени спортски повреди, полисата не покрива. И са нормално дека и самите туристички агенции треба да потенцира што нуди тоа патничко осигурување. Основното патничко осигурување не покрива спортски повреди, но, ево, за да знае јавноста, укажуваме дека и самиот осигуреник треба да побара, меѓутоа и туристичката агенција, доколку професионално се извршува својата работа, треба да укаже за видовите ризици кои што ги покрива патничкото осигурување. Така. Глава си за разприкажат, имам што многу теми, ова е многу обширна тема која што е почнатна, но сепак временски сме колку толку ограничени. Јас верувам дека во некоја следна прилика ќе продискутираме повторно на оваа тема со оглед на интересот кај граѓаните, затоа што знаеме дека во последно време веќе и кажавме дека расте осигурувањето во Република Македонија, да се надеваме дека овој тренд ќе биде ваков и во 2017 година и дека ете и новините кои што ќе бидат понудени навремено ќе ги информираме гледачите на регионалната ТВ телевизија. Мене ми останува навистина да ви се заблагодарам за отстапеното време затоа што дојдовте, не почестивте со гостувањето и со информациите кои што ги презентиравме за нашите гледачи. Ви благодарам. Благодарам и за вашето погледнење и во секое време сум спремен да гостувам и да зборувам за осигурување. Ви благодарам на вистина. Почитувани, денеска во наша тема зборувавме за состојбите во осигурителниот сектор. Ги кажавме сите оние новини кои што ги има во Република Македонија, оние кои што ќе бидат новини во 2017 година, но и за тоа како поминаа осигурителните компании во изминатата 2016 година. Ви благодарам на вистина што не следевте. Ви поканувам понатака да останете на каналот на Регионалната ОДБ телевизија. Пријатно.